Драматично намалување на цените во супермаркетите очекува премиерот Христијан Мицковски. По новата владина предлог одлука за замрзнување на маржите до 10% на основните производи. И очекувам тука да има, се разбира, драматично намалување на цените на оние производи кои што вистински ги користат граѓаните. Тие се проширени со друг тип на производи кои што се за хигиена, исто така и бебешката храна е вклучена, така што тоа што можев да го видам, гледам дека речиси е сѐ опфатено на што граѓаните го користат, инаку оваа мерка ќе важи до 30 април, за понатаму ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Во однос на владиниот заклучок за јавно истакнување на цените од страна на маркетите, премиерот со став да сите, би рекол, супермаркети или хипермаркети на своите веб страни транспарентно на дневна основа ги ажурираат цените. Ако сега влезете, не можете да прочитате кои се цените на производите. Сега, дали тоа ќе има некаков ефект, тоа е пракса во некои од земјите во светот. Ако во еден ланец маркети еден производ чини икс парички, а во друг чини икс половина парички, тогаш како конзумент јас ќе се подзамислам од каде да го купам тој производ, но и тоа ќе создаде своевидна конкуренција на едните со другите.